Со поддршка на Обштина Прилеп, речиси во сите градинки во Република Македонија се спроведува проектот за сите деца. Ние денеска ќе поразговараме со координаторот на овој проект, госпожата Нермин Теловска. Кои карактеристики ги содржи проектот? Така, ви благодарам на ова покана за учество во вашата програма и поздрав до сите гледачи. Значи, јас сум Нермин Теловска, инаку по професија сум логопед. Од таму и потекна идејата заедно на еден стручен состанок заедно со директорки од градинки, дека ни се потребни што повеќе вакви материјали како сликовници. Сликовницата има неоспорна важност во детскиот развој и во општиот психомоторен развој, исто така и за говорен и јазичен развој, за вежбање на вербална меморија и за квалитетно поминување време на родителите со своите деца и на воспитувачите во градинките. Наша желба е да има што повеќе сликовници на сите јазици кои се зборуваат во Македонија и затоа денеска сме тука, бидејќи од директорката на оваа градинка во Гостивар, од госпоѓата Наташа Саздовска, разбравме дека има ново оформена група во која што има 15 дечиња кои зборуваат на турски јазик и 9 дечиња кои зборуваат на македонски јазик и тие ќе го добијат овој прирачник, кој што со помош на овој проект беше одштампан и издаден. Имаме и на македонски јазик и сега за прв пат и на турски јазик, така да дечињата се спремни во градинката, не очекуваат тие, разбравме дека за нас спремиле и некоја мала приредба и ќе ни биде чест и мило да ги слушнеме, да ги видиме дечињата. Благодариме. Инако за крај студио да напоменам дека новоформираните градинки во Гостивар се паралелки се поради тоа што минатата година, кон крајот на минатата година, Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов ја отвори оваа градинка, така да дечињата денес ќе ги добијат и овие сликовници од проектот за сите деца. За сега толку од Гостивар.